Минатата година беше турбулентна за сите нас, не само за Либерално-демократската партија. Меѓутоа, бидејќи прашањето се однесува на Либерално-демократската партија, ќе ви одговорам како на државно, така и на општинско ниво, што како постигнавме. Во минатата година, најпрвин, Либерално-демократската партија успеа да се опорави од тој изборен шок што го доживеавме со последните парламентарни избори. И слободно можам да кажам дека обстоивме на политичката сцена со стандардно темпо, за разлика од некои други политички партии кои што исто така настапија самостојно на последните парламентарни избори. Ние како Либерално-демократската партија, како Либерално-демократска партија едноставно моравме да се докажеме пред електоратот дека не сме партија привесок, дека можеме, имаме собствена платформа, имаме собствена кадровска база, имаме собствена идеологија и дека ние можеме да настапуваме самостојно на било какви избори. Во минатата година Либерално-демократската партија го прослави својот 15-ти роденден, што ако се има во предвид и сознанието дека ЛДП е настаната како соединување на либералната и демократската партија, тогаш таа историја е уште подлабока, уште поголема и не прави еден од трите политички субјекти од кои што до ден денес обстојуваме на политичката сцена од самиот демократски плурализам во Република Македонија, што секако е бројка за почитување и немногу политички партии може да се пофалат со тоа. Во 2012 година на општинско ниво мене ми е мило што постигнавме резултати кои што веќе се препознатливи меѓу граѓаните. Најпрвен избравме во почеток на годината избравме ново партиско раководство со нов општински, со нов извршен одбор. Овие органи се разбира дека внесува доза на свежина, доза на нова енергија во действувањето на општинската организација во Куманово. Мене ми е драго за тоа. Она што ми е посебно мило и што мене ми е драго како портпарол на Либерално-демократската партија е дека ги засиливме нашата медиумска присутност, таа е забележителна. Формиравме голем број на местни одбори, излеговме помеѓу луѓето на терен и драго ми е што тие не препознаваат како самостоен политички субјект, што на крајот на криштата скапо ја плативме цената за тоа, меѓутоа тој пат како политичка партија со своја собствена идеологија ние порано или подоцна моравме да го изодиме. Меѓутоа за жал она што во 2012 година ги покри сите овие настани е 24 декември. 24 декември е еден црн ден во македонската понова политичка историја и верувам дека хроничарите ќе го запаметат како таков, затоа што имаше убиство со умисла на македонската демократија. Зошто велам со умисла? Секој правник, секој лаик на крајот на криштата ќе ви каже дека оние убиства со умисла се многу добиваат поголеми казни, поголеми години на робија, отколку овие од небрежност. Зошто го велам ова? За да исфрлите вие новинари од Собраниската сала, за да можете вие преку ваше обезбедување да ги исфрлите пратениците, не е ништо друго, тоа убиство со умисла на македонската демократија. А јавно поставувам прашање, што ќе се случеше доколку пратениците, двајца пратеници мислам, немаа мобилни телефони и не го сликаа сето тоа, не го снимаа. Ке излегува пратениците малку повеќе возбудени, ќе покажа искинети джемпери, искинати сакоа, меѓутоа јавноста сепак ќе остави пропагандата, верувам дека на режимот ќе го покриеше сето тоа, дека не знам, они се тие кои што се виновени, дека всушност биле културно, нели, замолени да излезат од собранието и така натаму. И 24 декември, за жал, е еден црн ден на македонската политичка историја и мислам дека тој ден
ја одбележа во целост 2012 година, кога некој вела дека власта го покажа своето негативно лице, јас велам дека власта го покажа своето вистинско лице. И тоа е ден по кој што ќе се памти 2012 година. Во 2012 година една позитивна работа се случи, а тоа е обединување на опозицијата. Најпрвенто е процесот започна преку обединување на Либерално-демократската партија, ВМРО Народна партија, Достоинство и Обединети за Македонија, за да подоцна се приклучи и Социјалдемократскиот сојуз и сите заедно здружени како здружена опозиција под името Сојуз за еднината. Истапиме во нашите барања пред власта и заеднички и координирано ги застапуваме ставовите на целокупната опозиција во државата. Опозицијата своето делување го пренасочи кон улица. Меѓутоа, кога вие имате во држава, кога имате една медиумска покриеност, кога речи си немате вие релевантен медиум, кој што не е под контрола на власта, кога институциите вас ви сврлуваат надвор од собрание, пазите, за тие луѓе се гласали над 370.000 граѓани. Тоа е како да сврлите 370.000 граѓани надвор од собрание. Не можете вие да очекувате опозицијата да се врати и да седи во истите тие пратенички клупи, со што само ви дали легитимитет. Ви се однесували како ништо да не се случило или тоа е веќе заборавена работа, дека не знам, тоа не е некој голем инцидент и така натаму. Не може тоа така. И затоа опозицијата своето действување го замени на улица со барање за предвремени парламентарни избори како излез од политичката криза. Ние како Либерално-демократска партија сме целосно на иста линија со сите овие ставови што сега ги кажав. Апсолутно ги застапуваме, веруваме во нив, ги поддржуваме. Она што е важно да се напомене е дека опозицијата во изминатиот период ги исцрпи сите можни начини на демократско спротивставување на оваа власт. Меѓутоа, кога веќе стана јасно како бел ден дека на оваа власт најмалку што нешто и одговараат се демократските методи, ние како опозиција немаме друг начин на действување освен овој кој што сега го практикуваме. Најпрво морам да се навратам на неколку работи наназад, за да дојдеме до она што денеска ни се случува. Точно е дека настапивме на последните парламентарни избори самостојно. Она што како ЛДП генерално е проблем, зашто Либерално-демократската партија помина така како што помина на последните парламентарни избори, не само Либерално-демократската партија, туку и останатите помали политички партии, ако сакате. Јас ги гледам во две причини, во две главни причини. Првата е следна. Либерално-демократската партија е граѓанска партија, партија од центарот. ЛДП секогаш се во своите настапи, во своето действување, во своето постоење, ако сакате, секогаш е на една страна за функционирање на системот, на правната држава, за функционирање на либералната економија, на пазарното стопанство. Едноставно за функционирање на целиот систем во целина, така како што е поставен во уставот и законите на Република Македонија. Ние никогаш не сме биле за јакнење или за форсирање на некој партиски систем како што е тоа случај во Република Македонија. Од тој аспект можам да кажам една работа, дека тоа е и причината зашто една од главните причини зашто во Македонија ЛДП е со таков рейтинг, затоа што главната причина е што во Македонија има или речи си нема или има тенок слој на средна класа на луѓе. Кога имате вие луѓе кои што во политичките партии членуваат, во еден голем дел членуваат заради вработување,
тука вие не можете да зборувате за идеологија. Тој простор вие ужасно стеснат. И тука вие не можете многу да действувате. Нас ни требаат луѓе кои што, не знам, откако ќе дојдат дома од работа, кога ќе видат представници од ОДП да кажат да, добри се овие дечки, симпатични ми се, паметно зборуваат, ќе гласам за нив. Меѓутоа без притоа да очекува дека ако гласа за Либерално-демократската партија, ќе биде казнет од некого заради тоа. Исто така, како што не треба да очекува дека доколку гласа за Либерално-демократската партија, некој од ЛДП ќе дојде, ќе го фати за рака и ќе го намести, не знам, да биде од чистач до директор. Не, ние секогаш сме се бореле за функционирање на системот. Таа битка граѓанино треба да ја добие преку еднакви можности кои што системот му ги пружа. И затоа таа битка е ужасно тешка понекогаш. Втората причина е изборниот модел во Република Македонија. За жал се покажа дека овој изборен модел, како што го имаме денеска, партиципативен, со Донтов метод, ги форсира големите политички блокови, односно партиски блокови. И во една таква битка, помаливе политички партии многу тешко доаѓаат до пратенички места. Македонија, ние како либерално демократска партија секој сме се залагале Македонија да биде една изборна единица со отворени изборни листи. На тој начин, и на последниве избори, ако сакате парламентарни, да беше таков метод, таков изборен модел, сосема поинаква слика денеска ќе имавме во собранието. Сега доаѓаме до она подпитање. Не мислите дека намерно е востановен таков изборен систем? Дека се оди кон тоа да се создадат само два политички блока, кои ги се менуваат меѓусебно? Едните ги бидат опозиција, другите позиција во еден период и обратно во другиот период. Така, онака како што е поставен сега, изборниот модел, го потврдува токму оно што вие го кажавте. Ништо друго. Затоа што ова како што е поставен ги форсира големите партиски блокови. Тој изборен модел, за да има ние промена на партиското миле, ако сакате во Македонија, ние треба да имаме и промена на изборниот модел. Меѓутоа, за жал, тоа е ова е тема што за некои други времења. За тоа што денеска, знаете како, кога седите дома во куќа и кога ви се руши кровот, вие не седнувате на интернет да разгледувате понуди каде ќе го поминете летниот одмор. Гледате како да го санирате покривот, затоа што може да останете, не да може да падне покривот, да повреди некој од вашето семејство или не знам нешто пострашно. Затоа имате листа на приоритети. Токму и така, дружената опозиција има различности внатре во самата дружена опозиција. Меѓутоа е обединета околу една работа. Рушење на власт, на ВМРО ДПМН, односно, пардон, не рушење, туку симнување од власт. Симнување од власт на ДПМН. Затоа што очигледно дека денеска, и тоа е повеќе од јасно, дека демократијата е дефинитивно загрозена во Република Македонија. Имаме работи што порано никогаш не ни се случувале. Пазите една работа. Гледате сцени од парламентот во Украина, каде што се, не знам, се тепаат, физички се пресметуваат пратеници. Меѓутоа на никого не му текна. Некој да дојде со политиско обезбедување и да ја извади еднава група надвор, за да овие други бе си останат и си донесат какви што сакаат закони. На никого не му се... Тоа го нема ни тамо. Денеска вие во Македонија, после 20 и кусур години за демократија, а тоа не се случува. Тоа е жално, тоа е трагично. Затоа велам дека ние денеска имаме една поважна битка. А тоа е враќање на демократијата во Република Македонија. Сите овие останати работи околу изборниот модел, околу изборниот модел се работи кои што подоцна во едни нормални демократски услови. Вие можете да ги разгледувате, да дебатираме за нив и така натаму и така натаму. Видете, ние денес по последните 7 години кажете ми еден политички дуел. Нема, таков не постои. Кажете ми дебата, сериозна дебата за било кое прашање денеска во Република Македонија. Исто така нема да најдете. Преку ног се укинуваат емисии, се бркаат неподобни новинари.
медиумскиот простор. Видете, медиумскиот, силата на медиумите не е само во силата на тоа што го прикажуваат, туку и во силата на тоа што го премолчуваат. Денеска немате во Република Македонија медиум кој што објективно ќе ги пренесе. Граѓаните немаат туристам, освен оние веб портали. За жалост, стана интернетот како таков, остана место каде што граѓаните може да се информираат и за друга реалност, за друга стварност од таа што се прикажува на медиумите. Ние како дел од дружината опозиција на локално ниво, нашиот став го искажавме уште пред неколку месеци, а тоа е дека на следниве локални избори, доколку се разбира се одржат, односно доколку опозицијата учествува на нив, ќе го поддржиме господинот Дамјановски како кандидат за градоначалник на целокупната здружена опозиција и ќе излеземе со една заедничка листа за советници. Либерално-демократската партија отсекогаш е била конструктивен партнер. Барем што се однесува тука на локално ниво. Ние имаме една добра соработка на која што на еден или на друг начин функционира. Е сега на вашето прашање колку од наредниот совет, колку ќе бидат на листата на колку советници ќе има либерално-демократската партија, не би сакал да говорам затоа што партиската процедура внатре во самата општинска организација се уште не е завршена. Се уште не е завршена и сметам дека не би било благодарно во еден ваков чувствителен момент ние како политички субјект да зборуваме за кој колку политички места, односно советнички места ќе добие во наредниот совет. Добро, барем сигурно знаете за кој профил на луѓе ќе се одлучи општинската организација на ЛДП. Токму така. Видете, јас оно што можам да ви го кажам дека во една таа партиска процедура, тој круг на луѓе, таа процедура е речиси во завршна фаза. Од оние луѓе што се останати, можам да ви кажам дека се луѓе интелектуалци, луѓе кои што се препознатливи во кумановската јавност, помеѓу граѓаните на Куманово. Граѓаните нема да бидат изненадени, нема тие луѓе за прв пат да ги видат, кои да биде, нема, веќе ќе го знаат профилот на нивното политичко действување, нема да бидат изненадени во смисла кои се сега овие луѓе. Напротив, тоа се луѓе кои што кумановската јавност и кумановските граѓани ги препознаваат и ќе ги препознаат многу лесно кога ќе се најдат на советничките листи. Се разбира, зборувам доколку се одржат локалните, односно доколку опозицијата учествува на локалните избори. Тоа е барање кое што опозицијата денеска го има. Одржување на предвремени парламентарни избори. Затоа што сметаме дека преку парламентарни избори може да се излезе од оваа политичка криза денеска во Република Македонија. Сметаме дека тоа е начин на кој што ќе се амортизираат судирите на политичките субјекти во македонското општество. Одржувањето на предвремени парламентарни избори се разбира дека е во корист на опозицијата. Затоа што, верувате ми, да ДПМН имаше таква предност како што покажуваат, не знам, некои нивни анкети, тие ќе ги распишува изборите. Меѓутоа знаат дека не е така. И токму затоа и токму тука е нивната уплашеност. Занемање парламентарни избори затоа што знаат дека веќе ја губат поддршката или веќе изгубена, ако сакате, поддршката од граѓаните. 7 години, да потсетам, ова е веќе 7 година, влегуваме во 7 година на владењето на ДПМН. 7 години се сосема доволен период за да видите дали една конкретна политика дава или не дава резултати, да ги почувствувате внатре во вашиот живот.
а не некои имагинарни, некои реклами и така натаму, бајки, каде што би се представува една сосема друга реалност, меѓутоа кога ќе дојдете дома, на вашата трпеза реалност е сосема друга. Изборната програма на Либерално-демократската партија се подготува од првиот ден од последните локални избори. Значи, тоа е програма која што, како што расте градот, односно како што понекогаш се минуваат и приоритетите на градот, се минуваат така тие задачи, цели, се минуваат и во програмата. Тоа е жива материја. И затоа програмата, како што реков, се правило што првиот ден од последните локални избори. Ние секогаш како Либерално-демократска партија сме биле препознатливи по добри, со времени идеи, со препознатлива програма, со решение кои што не биле својствени за никој друг и со идеи кои што на кои понекогаш се гледало со неверување, со скептицизам и така натаму, меѓутоа со идеи кои што го издржале тестот на времето и покажале дека вредат, дека се многу квалитетни и дека што поскоро тие идеи се усвојат, толку подобро не само за градот, не само за државата, туку и за сите граѓани. Јас можам да ви уверам дека доколку опозицијата реши да оди на локалниве избори, ЛДПК ќе настапи со токму иста таква квалитетна програма за градот. Така, јас ќе ви кажам дека јас се гледам во себе си во политиката. Се гледам дури нема да ме чуди ако професионално останам и се бавам со на еден професионален начин, не да ми биде хоби, не да имам не знам некоја друга работа, па политиката да доаѓа како нешто второ, како нешто отпосле и така натаму. Нема што тука да кријам и ќе кажам дека во политиката се гледам да останам затоа што сметам дека можам да допринесам нешто за менување на работите, да допринесам, се разбира, на подобро за промена на некои работи, да допринесам во македонското и во кумановското политичко миле. До сега не сум имал прилика и еве ја користам истава како во моје име, така и во име на Обштинската организација на Либерално-демократската партија да му честитам најпрви на господинот Георгиевски за изборот за кандидат за градоначалник од страна на ВМРО-ДПМН. Тоа е кандидат кој што заслужува целосен респект и ние како наш сограѓанин и како наш политички против кандидат можеме само да се однесуваме кон него со почит и разбирање. Меѓутоа изборот на господин Георгиевски исто така покажа две битни според мене работи натре во Обштинската организација на ДПМН, тоа дека тие сфатија дека не ја научија лекцијата дека не сакаат да поминат на локални избори онака како што помина на последниве. Катастрофално и смислам дека токму заради тоа се одлучија за кандидат кој што не е внатре во нивните редови, туку е кандидат кој што е независен, се со цел сметајќи дека околу него ќе можат да соберат поголем број на гласови. Вториот битен момент кој што мислам дека е битен во едно демократско општество е тоа кога кандидирате, вие кандидат за градоначалник. Лично сметам дека треба тоа да биде човек кој што претходно има познавање како во општинската администрација и така и во советот на општината. Значи мора да има не може, знаете како господин Георгиевски е добар лекар. И низ градот ке слушнете пофални зборови за него. Меѓутоа, кога зборуваме за водење на град, тоа е сосема друга работа.
Сметам дека функцијата градоначалник во овој процес на децентрализација што се случува во Република Македонија добива на поголема тежина. И во овој процес да ставите вие кандидат за градоначалник кој што претходно ни најмалку ни советник не е бил, сметам дека само покажува едно нешто, а тоа е дека ние после 20 и кусур години демократија имаме уште многу да учиме. Имаме многу да учиме од политичка култура, имаме многу да учиме од демократска култура, ако сакате, во Република Македонија. Очекувам, доколку се одржат, сметам, доколку опозицијата нели учествува на следните локални избори, очекувам многу поинтересна да бидат оние битки за градоначалник што ќе се случат во Штип, во Велес, битки што ќе се случат во Прилеп, отколку политичката битка што ќе се случи во Куманово. Да, сметам дека моја лично бидување, моја лично мислење дека има мали можности, и следниве локални избори се само, первон дека ќе го потврдат само оно што претходно го кажав.